На сцената на Националната установа Центар за култура Бели мугри од Кочани синоќа премиерно беше изведена претставата за деца и младинци „Алиса во земјата на чудата“ во режија на Кристина Атанасова Арсова. Во претставата учествуваат 40 актери, членови на детското драмско студио и на балетската група кои работат во Центарот за култура. Кореографијата за претставата ја направи Андријана Андреева. Јас сум презадоволна од сите деца тука, бидејќи кога дојдов да држам часови во Кочани, не знаев буквално што да очекувам, не знаев ни какви се луѓето, ниту какви се условите. Условите се такви какви што се, ама децата се прекрасни, многу се љубопитни, сакаат да научат нови работи, и тоа може да се види ни во целата претстава. И тоа беше и главното нешто во целиот процес, нивниот ентузијазам за ова. Па поради тоа направивме една многу интересна, многу забавна претстава. Оваа претстава за деца и младенци е континуитет во работата на драмското студио при Центарот од Кочани, каде што беа изведени и претставите „Петар Пан, народниот раскажувач“. Според најавите, претставата ќе ја видат љубителите на драмската уметност од Кочани и Виница, а ќе гостува и во Штип и Скопје. Претставата „Алиса во земјата на чудата“ е проект на Центарот за култура од Кочани, финансиски поддржан од Министерството за култура за оваа година.